me, con i cianti, stavo via diamanti, via diamanti, diamanti, stavo diamanti, via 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 diamanti. Екипата на Бикстейдж се наоѓа во една од катните гражи на Водно, каде што моментално Марко Слаткаристика и Два Бона го снимаат новиот спот за песната Диамант. Сите оние љубители кои сакат да знаат како се снима еден спот на Слаткаристика и Два Бона, во продолжение ќе ви откриеме директно само ние во Бикстейдж. Не ти треба злато, ти си златник, полни чанти, само Мрче, денеска снимаме спота во една од катните гражи на Водно. Кај знам дека сум ја? Да, снимаме спот, имам нов сингл со Два Бона, се вика Диаманти, е motherfucking great. Мислам дека треба да чекаат будно у четврток сидите за да видат какво добро дело може да се. Кажи ми, го снимате на повеќе локации. Која е идејата, која е темата на спотот? Па, во песната главно се пее за девојка која е представена ко диамант. Ние глумиме дека го крадеме самиот диамант, т.е. го крадеме, ја крадеме самата девојка. И тоа е главно една фина љубовна песна со малце крими видео и мислам дека е многу добра ствар. У четврток иде премиерно на YouTube и мислам дека ти кажа брат све. Не ти треба злато, ти си златник, полни чанти, само диаманти, диаманти, само Два Бона, снимате дует така со Слаткаристика. Кажи ми, колку време, како се подготвувавте за снимањето на спотот и нормално, која е вашата улога? Нашата улога у спотот, ние сме тие што... Да, ние сме тие лошите у спотот. Прв спот ви овошо снимате со Марко? Да, прв спот. Втора со работка, прв спот. И што очекувате од спотот, бидејќи ми зборете предкон дека имате голем број на прегледи на YouTube, очекувате исто спотот да направи бум? Да, заради тоа што Марко е веќе влијателен, а ние сме некој бранд на нова генерација и мислам дека многу добро ќе пројде. Вака, на пример, кога снимаш спот, мотивиран си, сакаш да испадне спота, сакаш да бидеш ти во спота да даеш све најдобро од тебе? Па нормално, мада ние увек сме фристайл, не вежбаме и све тоа, ниде природно, али да, мора увек сме хајпнати околу спот, мораш да бидеш. Тоа ни е работа. Кажи ми, лесно ти е кога пееш, а лесно ти е да глумиш во спотот? По искрено сме немале некоја баш глума до сега во спотот, ова не е како прв пат. Не е нешто тешко, окей. Колку снимате, од Сабајле сте тука? Да. Колку саати сте? Не знам, до сега сме може 4 саати веќе тука. Сигурно, уште 4 сигурно. Okay. И го снимате на повеќе локации, така? Да. Трети ден се снима спотот веќе. Не ти треба злато, ти си златник, полни чанти, само диаманти, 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 само диаманти, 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 само диаманти, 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 само диаманти, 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 само Толку Бикстейдж се наоѓа со режисерот на спотот, ама кажи ми од каде ти дојде идејата да вака Марко се дере да се издерава со пиштоле, да има такви некои фантомки на глава. Твоја беше идејата? Па пред се песната, значи Диаманти, ме асоцираше на нешто Pink Panther филмови. Ага. Крадење и такви ствари, па тоа е тоа.
од таму идејата. Кажи ми, од кај доаѓаат идеите? Идеите па според, да. Па не, според песната. Најчесто ја слушаш песната и ти доаѓаат идеи, нели затвараш очи. И ти доаѓа. Локации? Локации ги бараме локациите, отпосле ја смислувам идејата првен, па локациите идат наред. Колку време ќе ти треба да го изрежира целиот спот и на крајот да се измонтира? Па околу две недели све вкупно, со снимање, едитирање и така натаму. Марко, Слаткаристика и Два Бона, какви глумци и актери се? Добри се, добри се, ми изненадија да ти кажам. Е, глед, глед шо се случи. Глед шо се случи. Нас. Ме чува? Да, да. Диаманти, диаманти,